Во текот на месец февруари ќе биде официјализиран договорот помеѓу општината Карбинци и Хидросистемот Злетовица. Практично водата во општината се користи, но како тест период за обете страни, истакна градоначалникот Виктор Паунов за М-Нет телевизија. Целта на овој тест период е решавање и отклонување на прекините, вели тој, па откога ќе биде официјализиран самиот договор, да нема никакви потешкотии. Ние веќе и практично го користиме хидросистемот Злетовица извесен период, но го насловивме како еден тест период и за хидросистемот, но и за нас како краен корисник, затоа што нашата филтер станица која беше изградена во минатото имаше навистина многу недостатоци кои што не ни дозволуваа непречено да ја користиме водата. Затоа го направивме тој тест период и имаше многу чести прекини во изминатава година, се со цел отклонување на овие недостатоци, за да можеме, кога ќе кажеме дека официјално ја користиме оваа вода, дека ја навистина користиме без потешкотии. Така што ние, да, ја користиме веќе оваа вода, но постојат и постоечките бунарски системи, се во добра кондиција, во добра форма и се користат повремено или некаде тековно и истите тие за дополна на вода. Во одлична ситуација се и постоечките бунари во општината, рече Паунов, па доколку во иднина би имало некаква пречка со филтер станицата, тогаш водоснабдувањето ќе се врши преку бунарите. Во некое одредено населено место, доколку не може да дистрибуира вода, тогаш бунарскиот систем е во 100-постотна кондиција да ја надокнади тој недостаток. Наскоро веќе, можеби во овој тековен месец, ќе ја информираме јавноста дека веќе тој договор е склучен и започнува со користење. Договорот е веќе потпишан, спремен, меѓутоа официјализирањето на ова ќе го објавиме многу скоро. Инаку договорот помеѓу Хидросистемот Злетовица и општина Карбинци веќе е спремен и потпишан, па откога наскоро ќе заврши самиот пробен период, официјално ќе се објави и самиот договор.